почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Прво спроведување на уставни измени, а потоа редефинирање на историјата и идентитетот. Ете, до таму е спремен да оди специјалниот бугарски пратеник на Румен Радев, Венко Филипче. Филипче е на иста линија со Виктор Стојанов од Фондацијата Македонија, која дејствува во Македонија, ширејќи говор на омраза кон македонците, негирање на македонскиот идентитет и претставување на македонската историја како бугарска. Филипче е на иста линија и со бугарската министерка на Радев, Петрова Чамова. Како што можеме да видиме на фотографиите зад мене, и двајцата велат дека преговараме со Европската Унија, а не со Бугарија. Но проблемот е во тоа што само Бугарија, поради своји интереси, ја кочи и ветоизира Македонија на полето на евроинтегративниот процес. За таа цел, бугарските власти ги најдоа меките ткива во политиката на Македонија, како Зоран Заев, како Димитар Ковачевски, а сега и Венко Филипче, кои слугуваат на туѓи интереси на штета на сопствените, на македонските. Иако граѓаните им одржаа лекција, ги казнија на четири последователни избори, токму поради нивните антидржавни политики, на Филипче и на СДС не им доаѓа памет и продолжуваат со истата поданичка политика, мислејќи дека така ќе дојдат на власт. ВМРО-ДПМНЕ нема да дозволи бугаризација на историските ликови кои твореле, кои го описмениле регионот и кои се бореле за да создадат македонска држава. Македонија има своја историја, свој идентитет и свој македонски јазик. Сѐ додека ВМРО-ДПМНЕ е на власт, нема да дозволиме погазување на нашето достоинство. Ви благодарам.